почитувани медиуми, почитувани присутни, пред се сакам да го изразам моето сочувство до семејствата на загинатите на овој немил настан што се случи деновиве, кој што навистина, како во филм, длабоко ја потресе нашата држава. Воено сакам и да сите учесници и оние кои што го извршија овој грозоморен чин, пред лицето на правдата што поскоро да излезат и да ја заслужат највисоката казна. Во она што го планира градот Прилеп во престојните денови, да кажам дека два убави настани, едниот е градската слава Свети Никола и другиот е турнирот во мал фудбал Свети Никола 2023 година, кој што навистина прекрасно се организирани и ќе го одбележат овај месец. Во рамките на оно што го планира Општина Прилеп е пред се турнирот во мал фудбал, кој што покровител е локалната самоуправа на Општина Прилеп, се разбира и со генералниот спонзор Конфи Ангел, кој што воено е и домајчин на градската слава Свети Никола. Заедно во соработка се разбира со добра организација на Александар Крстевски, овој турнир ќе биде подпомогнат и од обштествено одговорните компании, а воено и со секторот, односно регионалната стопанска комора на Прилеп, кој што навистина овој турнир ќе го збогатат и како хуманитарен настан, со тоа што се надевам ќе бидат обезбедени поголем број на средства, кои што ќе бидат наменети, се разбира, онаму каде што навистина им е потребно на нашите сограѓани. Воено ги поканувам и сите наши сограѓани да излезат на денот на нашиот патрон. Се разбира, тоа го организираме во паркот, односно пред Камената Бина, и ги поканувам и во име на нашата општина и во име на домајчинот. Се разбира дека со тоа покажуваме дека ние навистина водиме сметка не само за традиционалните културни настани кои што го одбележуваат градот, туку и за спортот кој што навистина е еден од начините да ги промовираме младите генерации. Ви се заблагодарувам за помошта во собирање на идеи и начин како ќе ги одбележиме овие два настани. Оставам и госпоѓа Ирена да даде свое излагање, односно како ќе биде организиран па и традиционалниот турнир и се разбира ручекот кој што се организира во чест на нашиот патрон Свети Никола. Секако дека преди се исто јас би почнала своето излагање со сочувство до семејствата на трагично на трагично починатите од овој немил настан. Оно што сакам да ја упатам, поготово на мајката, е дека не постојат зборови кои што би божеле да бидат утеха за вас во овој момент. Меѓутоа, оно што може би малце би ви било ронка на прилив на надеж во овај момент и на за надминување, за живење на секој нов ден е фактот дека цела Македонија е со вас. Како никогаш досега не сме се сближиле и здружиле оку и нашите срца куцаат со вас. Ако ви е ова малце утеха, верувам дека ќе ви помогне да ги надмините овие тешки моменти. Не, секако не ми е пријатно да се произнесувам на оваа тема. Меѓутоа, како што знаеме, сонцето и денеска угреа, нов ден, ново утро и животот продолжува. Она што на моје огромно задоволство можам да кажам точно во контекст и на овај немил настан е дека спортот го соедини Прилеп.
Ova inicijativa koja što proizleguvaše od strana nam od pokojen tatko Velimir Jakimovski pred mnogo godini za organiziranje na humanitaren svetinikovski turnir vo mal futbal gizbliži site Prilepčani. Imeno, ova inicijativa je podržana od site gradonačelnici dosega na naša ta opština i su to ukažuva deka samo sportot je onaj ko što može da gizdruži luge to zajedno i site zajedno isto da mislime i da čustvujeme. Od tije pričini golema mi je zadovoljstvo to što povtorno možeme da ga organizirame i ova godina svekako blagodarnost do opštinata za podrškata koja što nije dava kako generalen zastupnik na isti od turnir, a isto i svekako podrška do nevladinata organizacija predvodena od Aleksandar koja što poslednjive godine svekako turnir od ga organizira na zavidno nivo. Ono što sakam da upatam apel do nadležnite tela koje što rakovodat so javnito predprijatije kako što se univerzalna ta sala, je da se najde odredeno rešenje za Prilep i za sportski od život na Prilepčani. Ne znam da li znajete, međutim, nije vo Prilep ne sme vo možnost da trenirame vo profesionalnite sali koje što gimame i dvete se von funkcija i od tije pričini sami od fakt što ukaživa da ka sportot ne zbližuva, ne prepoznava koje od koja ideologija idime i treba stvarno da se fokusirame na deloti da go rešime problem od sonemanje sportska sala za opština Prilep. Ušted naš vi blagodaram za podrškata, blagodarnost do medijumite za kontinirana podrška na ovaj nastan i gi povikuvam Prilepčani na sve pogolema masovnost na sportskite nastani i se, da uživame evo ubavinite na ono što ke nigo ponudat profesionalci i svekako im posakovam da pobedat najdobrite. A što se dnes u ovo delo za nagradite, tuka poveke ke ni kaže nešto Aleksandar. Iskreno i moje sočustvo, iskreno kao što kaže gradonačelnikot Irena, nema zborovi da se opiši žalosta za tragično za Ginatijde. Večna im slava, cela Makedonija je so vas. Drugo ne znam što da kažem u vrska so toj slučaj. A vo vrska so tradicionalniot turnir, isto i ova godina kako prethodnata, ние како организатори на турнирот ветуваме дека повторно ќе имаме успешен турнир. Оваа година е планиран турнирот да се одржи во двете сали, во Средното училиште Ристе Ристевски Ричко и Основното училиште Добро Ивановски. Знаете дека имаме технички проблем, пошто не ни ја дава салата Тутунски комбинат. Така да двете сали во функција се, благодарност исто до директорите и до градоначалникот, пошто фактички максималниот капацитет на градот го искористуваме за користење за времето кога трае турнирот. Ова година е планиран турнирот да биде од 8 до 24 декември, после 6 часот во двете сали, од кои што едната училишната сала Добро Ивановски бија користеле повеќе за младите категории, додека возрастните и сениорите ќе играат цело време во салата Ристе Ристевски Ричко. Форматот истиот како лани, 32 екипи, со тоа што ако има повеќе екипи, ќе ги метниме во секоја група по една екипа плюс. Знаете дека интересот е голем, пошто имаме традиција секоја година имаме големи награди. Оваа година го зголемуваме фондот од 240.000 на 260 за прво место, за второ место од 120 на 130 и за трето место од 60 на 70.000 години. Исто така турнирот како и секоја година ќе има хуманитарен карактер заедно со генералниот спонзор Конфи Ангел и дел од средствата додека останат. Благодарност до фирмите Стопанската комора и градоначалникот зашто без нив сигурно не би бил турнирот како што треба. Исто да напоменам дека на овој турнир продефилираат негде околу 800 учесници, шо сениори, шо јуниори, од кои што сигурно имаме околу со оглед на тоа дека ја немаме главната сала, во овие училишни сали сигурно имаме околу 3000 до 4000 луѓе посетители кои што го следат турнирот. Новитет оваа година е тоа што после осмино финале сите утакмици ќе одат во живо на лајв стрим и полуфиналните и финалните надпревари ќе ги коментираме со коментар исто во живо на страната на општина и на Бела. Друг новитет во врска со надпреварувањето е во полуфиналните, четвртфиналните и финалните утакмици имаме враќање на ситуација или поново ВАР систем.
додека има некоја ситуација која што пречи на утакмицата или спорна ситуација, има право судијата да ја прегледа таа ситуација и да одлучи од снимка правилно за да нема оштетување на екипите. Конфи Ангеле, домајчин на нашата градска слава на Свети Никола, и менеджментот на Конфи Ангеле одлучи повторно да го направиме онака како што градот заслужува за сите прилепчани. Имено традиционално секоја Свети Никола, секој празник за Свети Никола, нашите вработени се ослободени од своите работни обврски, имаат задача да бидат дел од градската слава, така ќе биде и оваа година. Организирани сме со неколку балони, каде што ќе бидат поставени маси и столици, за да може секта популација да може достоинствено да си седне и да од славската храна да може да проба. Целта на една слава е да се сподели енергијата што помеѓу што повеќе луѓе, да се сподели убавината за да енергијата да се вклопи и да се врати позитивната енергија на нашиот град. Она што е ново, после литургијата утрото во црквата ќе правиме и литија. На моје огромно задоволство овој наместникот тоа го прифати и за време на литургијата тука пред самиот споменик на Свети Никола ќе настапува хорот на нашата црква. Така да имаме некои новости, ќе имаме и естрадни звезди, Калиопи ќе биде она која што ќе ни ја сподели нашата позитивна енергија за градот со нас, настапот ќе биде на трибината, така да ја користам оваа прилика да ги повикам сите прилепчани максимално да бидеме присутни на тој ден, 12 сатот, на местото каде што се проповеда литургијата и заедно да си ја споделиме убавата мисла и енергија за едно подобро утре, за еден подобар прилеп кој што ние го заслужуваме. Од црквата до тука. Организацијата ќе се биде на наместникот, ќе биде организирани и малечки ангелчина, достоинствено да се покажи, да се слушни дека ние го славиме, ние во Прилепчани ја славиме Свети Никола. Нема да може традиционално да се виткат како досега со Сдруженијата, пошто не ги застапуваме овие ХАСАП системите, сепак знаете, се работи за храна и не дај Боже да се случи нешто, одговорноста би била сета наша. Значи, човек, компанијата со која што подпишавме договор да направи кетеринг за тој настан, тие ќе се ги свиткат и сармичките. Значи, се ќе биде донесено на лице место.